Последната информација вели дека на СОС телефонот за деца и млади во Македонија во изминатите 15-тина години колку што функционира, помош побарале над 17 деца млади, но и родители во врска со проблемите поврзани со насилството, физичкото, сексуалното и психичкото, со семени, училишни или проблеми со другарчињата, соопштуваат од првата детска амбасада во светот Меѓаши. По повод 17 мај, Интернационалниот ден на линиите за помош на деца, кој годинава се одржува под мотото поврзување на децата, линијата за помош на деца во Македонија 15 години функционира како бесплатен SOS телефон 0801-22-22 во рамки на Меѓаши. Првата детска амбасада во светот со народниот правобранител, а за одредени случаи кога е потребно, Меѓаши ја насочува својата интервенција кон полицијата, судовите, центрите за социјална работа и други институции. Во изминатата година SOS телефонот за деца и млади одговорил на 361 повик. Најголем дел од причините за повиците, околу 25%, се поврзани со проблемите на семејните односи, за злоупотребата и насилството врз децата, околу 14%, а во околу 10% од повиците е пријавена комерцијална експлоатација, проституција, педофилија и питачење. Најголем дел од јавувачите се од женски пол, иако не постои голема разлика во однос на бројот на повиците остварени од јавувачите од машкиот пол. Ова информација нека биде само вовед во разговорот кој што следи. Кажавме дека ќе зборуваме за злоупотреба на децата како во економските, така и во политичките кампањи, а следните минути со песна ги посветуваме само на децата.